Верниците од исламската вероисповед во Република Македонија, како и во целиот свет, денеска го слават Рамазан Бајрам, по едномесечниот пост, во кој верниците се воздржуваат од храна и пијалоци од зора до зајдисонце. Денеска во сите џамии се служи утрински Бајрам намаз. Рамазан, деветтиот месец во исламскиот календар, воедно и месец на почетокот на објавата на Куранот. Поголемиот дел верници од исламска вероисповед овој празник го слават три дена. Во текот на рамазанскиот пост, муслиманските верници се обврзани да даваат садакатул фитер, милостина на сиромашните. Фитерот треба да се даде пред утринскиот Бајрам намаз, а ако некој тоа не го направи, се обврзува фитерот да го даде во текот на годината. Рамазан Бајрам е ден кога се сретнува моќта на богатите со слабоста на сиромашните во љубов, милост и правдина. Ден кога сиромашните се радуваат во удобностите на животот. Ден кога роднините се сретнуваат во благодет и внимание еден за друг. Ден кога муслиманите се соединуваат во молитви, меѓусебни посети. Ден кога пријателите ги оживуваат мостовите на љубовта и елементите на блискост. Ден кога благородниот дух ги простува грешките на другите и се соединува по разделбата. По овој празник државниот врв и политичките партии упатија честитки до сите верници. Во честитката од претседателот на Македонија Ѓорг Иванов, меѓу другото, стои: „Во духот на празникот ви упатувам честитки со желби за лична среќа и духовен мир, а на сите припадници на исламската вероисповед во земјава им посакувам благосостојба, љубов и берекет.“ Претседателот на Владата на Република Македонија Зоран Заев по повод празникот Рамазан Бајрам во својата честитка пишува: „Го честитам големиот празник Рамазан Бајрам на вас, на членовите на исламската верска заедница и на сите граѓани што го чествуваат празникот во име на Владата на Република Македонија и во мое име. Светите празници како што е Рамазан Бајрам носат голема духовна сила, која што ја зајакнува вербата на луѓето во доброто, вистината, правдата и поттикнува желба за меѓусебна почит, разбирање, солидарност. Ова се вредностите што водат кон спокоен и среќен живот, а човекот може да биде вистински спокоен и среќен ако живее во општество на спокојни и среќни луѓе. Затоа, почитувани сограѓани, да продолжиме заедно по патот што го избравме, здружено и единствени.“ Честитка упати претседателот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски. Во неа, меѓу другото, стои: „Дозволете да повикам на слога и заедништво во сите области кои се заеднички за нас и нашите граѓани. Заедно и искрено да продолжиме со традицијата која со векови ги одбележува животите на овие простори. Македонија секогаш била пример за соживот, почит и разбирање. И само така може да очекуваме позитивни нешта за нашата држава и за нашите граѓани. Заедно да работиме за полесен и поквалитетен живот на луѓето, за напредок во образованието, здравството, културата и сите други општествени сфери. Само со заедничка работа може да создаваме дела и вредности за следните генерации“, се истакнува во честитката. По повод Рамазан Бајрам честитка упати поглаворот на Исламската верска заедница Сулејман Еф Реџепи, Комисијата за односи со верските заедници и религиозни групи, претседателот на Собранието на Република Македонија Тала Џафери, како и голем број министри, пратеници, градоначалници. Првиот ден од Рамазан Бајрам е неработен за сите граѓани на Република Македонија.